Православните верници денес го слават големиот христијански празник Благовештение, Благовец, почеток на нашето спасение. Архангелот Гаврил ја соопштува радосната вест на Пресветата Богородица, а преку неа и на целиот човечки род, бидејќи Бог зачна и се роди од Пресвета Дева Марија, постана Богочовек за спасение на човечкиот род, да му помогне и да го спаси, односно да го ослободи од прародителскиот грев, од смртта и од пропаста. За повеќето, денешниот ден повод уште еднаш да се помолат за здравје и спасение и да запалат свеќа. Се помолиме, прекрстиме се, а свеќички да запалиме за здравје. Слава ми, името ми е Блага, дома си спрема. Убав празник. На мене ми е имен ден, ама вака меѓу домашните го славам. Освен со убавата вест за Спасителот, Благовец се поврзува со секоја позитивна и убава работа, а се верува и дека сѐ што денес ќе се направи, ќе помине солесно.